Заедно празнуваме, заедно се радуваме. Под ова мото учениците од Општинското училиште Тодор Јанев од Чашка, заедно со нивните врсници од партнер училиштето од Горно Јаболчиште, ја организираа денешната манифестација во пресрет на велигденските празници. Креативноста на учениците и наставниците дојде до израз преку изработка на најразлични велигденски декорации и велигденски јајца во најразлични бои. Училиштето Тодор Јанев од Чашка одсекогаш водело грижа за меѓуетничкиот соживот во училиштето, но секако и надвор од него. Ние како училиште активно сме вклучени во проектот за мултиетничка интеграција во образованието и на основа на овој проект реализираме бројни активности заедно со нашето партнер училиште Лирија од селото Горно Јаболчиште. Организиравме Велигденски базар со штандови на кои што се изложени многу бројни обоени јајца во разни бои, кошнички, цветчиња, експонати кои што ќе се најдат на велигденските трпези, а ги изработија учениците, нашите ученици со нивната креативност и со нивните вредни раце. На денешната манифестација учество зедоа учениците од Чашка, Мелница и Јаболчиште. На овој начин, децата од различна национална и верска припадност учат за своите обичаи. Покрај велигденски украси, на денешната манифестација беа изложени и експонатите кои учениците ги изработија од тетрапак амбалажа, а во рамки на реализација на екопроектот. Имавме задачата да селектираме и да собираме тетрапак амбалажи, кои што потоа во март месец ние ги обликувавме и испаднаа од нив прекрасни експонати, кои што секако ја задоволуваат својата потреба да се одликуваат на темата која што ни беше зададена да ја изработуваме. Тоа беше, значи, што се случува во шумата. Училиштето Тодор Јанев е носител и на Зелено знаме, највисоко признание кога се работи за спроведувањето на екостандардите. Во следниот период предвидено е децата да бидат дел од заеднички четиридневен камп во Папрадиште, каде меѓусебно ќе другаруваат и споделуваат искуства.